Лавина од реакции по најавата на власта дека од следната недела и официјално ќе биде пуштена во употреба првата од двете планирани патарини на автопатот Демиркапија-Смоквица кај Гевгелија. Таа ќе биде најскапа од сите други патарини во земјава и за оние што возат автомобили ќе чини 100 денари. Но давачката на оваа наплатна станица ќе биде највисока и за другите видови превозници, бидејќи во одлуката што ја донела владата стои дека таа ќе изнесува 160 денари за возилата од втора категорија, каде влегуваат комбиња и автомобили со приколка, потоа 290 денари за возилата од трета, каде спаѓаат автобусите и полесните камиони, и 430 денари за возилата од четврта категорија, каде влегуваат шлеперите и шлеперите со приколка. Доколку користат електронски картички, овие превозници сепак ќе имаат попусти до 7%. Превозниците од асоциацијата Макам Трансвелат дека секое воведување на нова давачка ги зголемува трошоците на транспортерите. Во однос на оваа патарина најмногу ќе имаат зголемување сите оние кои вршат натрешен превоз. Кога имаме во предвид дека и при регистрација на возилата се плаќа патна такса, а тие што вршат натрешен превоз немаат можност да вратат дел од истата за одреден период кој не возеле на територија на Македонија. Поготоа како втора категорија ќе бидат погодени сите оние кои што возат за соседството, односно до Бугарија, до Грција, до Косово. Заедно со зголемената акциза од минатата година, вели Муратовска, новите патарини ќе ги принудат превозниците да ги зголемат цените на транспортот, особено заради тоа што станува збор за давачка што се плаќа во континуитет. Превозниците работат за непознати фирми, значи за секого, меѓутоа калкулацијата која што ќе си ја прават за себе, за покривање на трошоците, ќе ги принуди да ги зголемат трошоците на превозот за било која фирма која што ќе земат. Градежните фирми исто така ќе имаат големо зголемување, оние што имаат собствен превоз. И граѓаните и таксистите реагираат на новите патарини, сметаат дека станува збор за превисок трошок, особено за оние што имаат понизок животен стандард. Можеше тоа побезболно да помине, со тоа што по европски некои држави се знае. Винета за цела година и нема потреба ни од патарини, ни пак да сега веќе и застојки има и има револти за тоа. Многу прескапо е, прескапо е. Зашто имам искуство од друго, не. Другите земји за тоа за кратко релација е прескапо за нас. Сметате дека со оглед на бројот на километрите е превисока? Висока е цената, да, да, да. Имаат разбирање дека власта треба да обезбеди средства за одржување на патиштата, но велат оваа давачка ќе биде превисока. Мислам дека нормално за овој стандард не е издржлив, али државата мора да има буџет од некаде да се полнат тие фондови. Иначе за стандардов е сепак скапо. Та сметам дека е превисока цената. И многу патарени. За многу кратко расстојание патарени. Треба да се рамалат патарените. Директорот на јавното предпријатие за патишта Китанов вели дека патарините биле предвидени за изградба преку Ебор уште во 2014-тата и не ги измислила оваа власт. Не се од ова година. И се биле предвидени, но не биле отпочнати, не било дадено дозволи за градби, немало експроприации, икс причини, икс причини, икс причини. Значи, не ги измисливме ние и мислам дека ако ги проверите податоците од нашето обкружување, ќе видите дека ние и Србија, тие од вчера ги покачаа, а ние ги намаливме, имаме најниски цени по километар за патарини. Тоа оди согласно формула која што е усвоена на влада, мислам, 2012 година. Инаку патарините се намалуваат за странците, односно за пополовина евро одат надолу цените на наплатните рампи кај Романовце и Стоби од 1,5 на 1 евро. Моторџиите па кои досега беа обесправени и плаќаа исто како автомобилите, ќе имаат олеснување, за нив ќе важат нови пониски тарифи. За оваа категорија цената на патарината се движи од 20 до 60 денари.